Во денешната куќа на фудбалот разговараме за младинскиот фудбал со двајца луѓе кои што имаат 6 шампионски титули. Првиот 3 со Вардар и 2 национални купа, вториот 3 со Силекс и 1 национален куп. Гости во куќа на фудбалот Владко Колев и Марио Вујовиќ. Марио Вујовиќ, селекторот на македонската репрезентација до 14 години и тренер во фудбалската академија, и Владко Колев, еден од најдобрите млади тренери во државата и тренер на кадетската екипа на Вардар, гости во куќа на фудбалот. Ви благодарам што сте тука. Благодариме ние на поканата. Младинскиот фудбал ќе биде фокусот на нашиот разговор вечерва, и ако ви завидуваат за нешто, тоа е за инфраструктурните услови кои ги имаат и репрезентацијата до 14 години и фудбалската академија и пионерите, кадетите и младинците на Вардар. Веројатно тоа е предусловот да се има добри резултати во младите категории. Вујовиќ? Секако дека е така. Многу ми е драго што последниве години се инвестира во инфраструктурата која што беше голем проблем за македонскиот фудбал. И многу ми е драго што Вардар еве стреми кон европски клуб со условите кои ги ствара посебно за младите категории. Иако Колев може да каже па во Металург има сосема спротивни услови од овие што ги имам во Вардар, а резултатите сепак беа на нивото на клубот во времето кога се вложуваа средства. Апсолутно. Ако го изолираме Металург како посебен случај, тогаш Металург е феномен во тоа. Тачно, Металург немаше никакви услови за работа и ден денеска нема. За разлика од Вардар кој со овој центар ова што го направи, значи очекувам дека во наредниот период, за не поголем период од 5 години, дека ќе има 20 до 30 стандардни првотимци кои ќе вредат на европскиот пазар и ќе се вреднуваат, и мислам дека во наредниот период од овој центар ќе излезе новиот Дарко Панчев. Фудбалската јавност е согласна дека македонските млади национални тимови од година во година, па дури и од надпревар во надпревар, бележат подобри резултати и подобри игри, и тоа некако се поклопува и со работата на фудбалската академија. Тој проект започна со подобрувањето на резултатите во младите национални тимови. Тоа е случајно или нас така ни делува само? Па секако дека не е случајно. Нормално, освен тоа што во федерацијата се створени услови и се работи по мене добро, сметам дека и дел од клубовите имаат добри тренери кои што помагаат во однос на тоа да ние го подигнеме нивото. Значи не сме само ние заслужни за тоа. Но допрва би требало да даваме резултати од наредната година кога 2003 ќе се селектира, бидејќи тие ќе влезат во проектот на УЕФА, ќе бидат 2 години заедно, се надам дека и заедно ќе се такмичат во лига, и потоа ќе можат одреден број на играчи од таа генерација да продолжи во Националната академија, и со тоа повеќе би биле заедно репрезентативците, и секако дека тоа ќе даде уште подобри резултати од ова што е сега. Во тој случај Вардар веројатно би имал поголема конкуренција доколку академијата би се надпреварувала во еден таков систем. Колев? Па добро, кога е академијата во прашање, значи фудбалскиот клуб Вардар има став донесено. Ние не се сомневаме во програмата со која работи академијата при фудбалската федерација на Македонија. Би било нелогично да се сомневате од принцип што таа програма ја има донесено Жан Франсуа, кој што на времето играл со Мишел Платини и освоил златен медал на европско првенство. Значи тоа го исклучуваме на страна дека се сомневаме, како што кажав. Меѓутоа ние сметаме дека нашите играчи треба повеќе време да поминуваат на нашиот камп отколку во кампот на фудбалската федерација, не затоа што пак ќе кажам дека се сомневаме, едноставно затоа што сметаме дека ние ги имаме истите услови за работа како при фудбалската федерација на Македонија. Сметаме дека играчите треба да бидат што повеќе со тренерите кои вегетираат, кои се тренери на тие генерации.
Или од суета не сака да работат според некоја програма. Не се работи сега за инфраструктурни услови, затоа што некој друг ви ја дал таа програма, ама не ви ја наложил, не ви дал обврска да ја прифатите. Мислам дека во Вардар во овој момент не работат суетни луѓе и мислам дека тоа се исто едни луѓе што оставиле траг во македонскиот фудбал. Само мислам дека треба да им се даде малце и поголемо значење и тие луѓе да бидат информирани, односно консултирани во све ова што се прави, затоа што пак ќе кажам за една плејада на искусни фудбалски стручњаци работат моментално во фудбалскиот клуб Вардар и апсолутно ние работиме по програма. Значи да не се залажуваме дека ние немаме програма. Па еве, нашите генерации се сега имаме 3 финалиња на куп во 4 категории што сме такмичари прво и второ место сме, така да мислам дека и Вардар треба повеќе да се прашува. Таа програма е донесена од УЕФА и е прифатена од Фудбалската федерација на Македонија. Академијата работи според таа програма на Жан Франсоа, кој што е задолжен за Македонската фудбалска федерација. Сметате Вујовиќ дека од таа програма може да се продуцираат квалитетни млади фудбалери кои во иднина би обезбедиле и место во првите екипи на клубовите, а би играле клучни улоги во националните селекции? Секако дека може да излезат фудбалери, меѓутоа не зависи само од работата на федерацијата. Значи не знам зошто ги мешаме работите, не може да биде ФФМ конкуренција на Вардар, ниту пообратно затоа што ние представуваме едните и другите Македонија, нели? И интересот на фудбалот во Македонија е да Вардар вади играчи и да федерација помогне доколку Вардар има услови, дај Боже да имаат уште Шкендија, Металург, Работнички, не знам кои клубови, да доаѓаат децата кои што немаат услови, да кажеме, на дворот Скопје или оние клубови во Скопје кои што немаат како во моментов Металург, и да заеднички извадиме што повеќе фудбалери да понатаму во наредните години репрезентацијата има поголем успех, односно го подигне рейтингот на македонскиот фудбал. Значи треба да го најдеме модусот кој би бил прифатлив за двете страни услова. Иако вие ќе кажете нема страни, туку има една страна, а тоа е Македонија. На кој начин тогаш да се прифати програмата која што може да продуцира готови фудбалери, да се применува и на клубски и на репрезентативен план, па дури и во фудбалската академија? Бидејќи вие ги следевте и практичните и теоретските предавања на луѓето од ФИФА од УЕФА кои беа задолжени за таа програма. Така, кога се прифати програмата, бев и ја присутен, мислам, на тоа што се случуваше при Фудбалската федерација на Македонија. Модул тешко да се најде, што ќе ги, да речем, не е тоа две застегнати страни, туку што ќе го реши, да речеме, овој ајде да речеме проблем во наводници. Меѓутоа, моje мислење дека ајде да речеме ваква академија како што сега има при Фудбалската федерација, да имаат и поише клубови во Македонија. Значи, освен Вардар, да има, да речеме, и Шкендија и останатите. Значи, тоа ќе биде многу тешко изводливо. Втора работа, најдобрите играчи не настапуваат и не се дел од академијата на при Фудбалската федерација, тоа можам да тоа децино и одговорно можам да го потврдам, баш со примери од генерацијата. Најдобрите играчи од генерацијата до 14 години се во академијата која што вие ја водите? Во 14 се. Точно, сега не знам да не ги измешаме работите, значи пошто бидејќи Вардар не дозволува на некои генерации да бидат вклучени, односно тоа е за националната академија, бидејќи сака да ги имаат кај себе, што е нормално, како што секој тренер би сакал да ги има 7 дена во неделата фудбалерите, за разлика од тие повозрастни генерации, односно УЕФА академијата, кога е U14 и U15, Вардар дозволи да бидат присутни кај нас и затоа ние ги имаме сите, но во националната академија оние играчи кои што Вардар не планира да ги пушти, тие не конкурираат воопшто. И затоа се влезени можеби некои играчи од Вардар кои што не се, не знам да кажам, меѓу првите 11, односно како што кажа Колев, они имаат подобри играчи кои што не се во академија, меѓутоа тоа е причината заради која тие подобри играчи не се во Фудбалската академија, оние кои што се, да кажам, резерви можеби тамо, покажале нешто повеќе од оние кои што биле во конкуренција тогаш на селекцијата и тие се на тој начин нормално влезени во академијата. Значи да расчистиме една работа. Вардар работи во интерес на Македонија, Вардар работи во интерес на македонскиот фудбал и Вардар работи
во интерес на фудбалската федерација со све ова што се случува моментално во него. И еден голем дел од вардаровите играчи моментално се наоѓаат во селекциите на Македонија и тие не се дел од оваа академија. Значи, она што го кажа Илузорно е да тврдиме дека сите би Тачно, требало или би морало да бидат дел точно од и сите тоа. национални селекции. И тие се оние моменти што во Вардар можеби и малце гледаат, ајде да не речам скептично во однос на академијата. Како Во однос на конкуренција во смисло? па не како конкуренција, туку дека едноставно сметаме дека дека не е доволно добра селекцијата во академијата. Ама пред 10 минути рековте дека од таа школа која што игра во клупскиот фудбал во Македонија, ние ќе го имаме следниот Горан Пандев или Дарко Панчев за некоја година. Апсолутно. Како е возможно тоа да се Да, ако се како е можно, значи ако се променат овие работи, ако се промени системот на такмичење, ако нема наместени утакмици во млади категории, значи ја децидно и одговорно тврдам дека пред цела македонска фудбалска јавност дека како никогаш досега има наместени утакмици во млади категории. Тоа можам да го потврдам и со имења и презимења на екипи што во овој момент можеби и не би било во ред, меѓутоа спремен сум и на овакви ситуации. Зашто? Многу голем број на утакмици до сега сум ги предвидел резултатите и излегле такви. Значи, вие не можете да ме убедите дека Академија Пандев во Струмица при водство со Шкендија од 2-0 губи 3-2 со струмички судија. Вие не можете да ме убедите исто дека оваа година исто при водство на Академија Пандев од 1-0 Шкендија го врти резултатот 2-1. Значи тоа е директен атак на и тоа се прави се исклучиво само во ситуации кога конкурент е Вардар. Конкурент е Вардар. Во овие два случаеви, а има и поише, и Пелистер со Милано има наместени. Бидејќи ги лоциравте веќе надпреварите, знаете кај е виновникот за Па тоа што го тврдите вие? Видете, па ќе кажам, значи наместени утакмици во млади категории никогаш немало злате. Значи никогаш немало. Ова е некое помодарство, ова е некоја нова нешто што се дешава тука во Македонија, се со цел да се докаже према некој нешто дека некоја ситуација. Не може најголемите дерби на во младински фудбал се знае кои се. Шкендија, Вардар, Работнички, Милано и Пандев. Значи таа е таа петорка што и Металург. Значи таа е таа 6 екипи. Тоа значи дека конкуренцијата воопшто не е мала. 6 екипи, али во сите 4 генерации. Пазите што изборам. Значи во помали пионери, кадети и младинци. Во сите 4 генерации тие 5-6 екипи фигурираат. А во кадети фигурираат 2-3, во младинци 2-3 екипи и во пионери и помали пионери 1 до 2, што до некаде и нормално, бидејќи клуб како Ренова на пример не може и да сака да има топ екипи во сите 6 категории. Војовиќ го следите и вие клубскиот младински фудбал. Кој е вашето мислење за Вака, јас се слагам со Коле во однос на тоа дека треба да има повеќе квалитетни надпревари, односно да се сретнат повеќе пати подобрите клубови. Меѓутоа, она што кажавте дека како ќе одиме напред е прво да одговорам место Колев, работата во Вардар ќе донесе подобри фудбалери. Такмичењето може да донесе поквалитетни надпревари, меѓутоа јас, да кажам, би дал предлог, јас тоа инсистирав кога сум бил и Вардар, небитно Металург, Македонија Ѓорче Петров, кај што сум работел како тренер, треба да се оди на турнири во странство. Значи тоа е најголемото богатство, тоа е она што ние го имаме на национално ниво, каде што играме со репрезентации кои што се многу подобри од нас и така одиме напред. Тој проблем може да се реши делимично со менување на начинот на такмичење и со турнирите во странство кои што секако дека може секој клуб да си го дозволи тоа, а посебно Вардар. Значи мислам дека е тоа правиот пат за да достигнеме некој ниво и да бидеме конкурентни понатамо со квалитетот на играчите што ќе ги добиваме во репрезентација. Денеска сме ние, јас сум селектор, утре ќе биде Колев, за 10 години некој трет, значи воопшто не е битно. Ние представуваме Македонија и тежнееме, се надевам, да направиме нешто што ќе биде добро за македонскиот фудбал. Нашите генерации кои што ние ги тренираме, јас колку што се сеќавам, 93-та е прва твоја генерација, најстара што си ја водел. Значи јас сум 95, 96, 97, повеќе инволвиран во тие, нешто 98. Значи нашите генерации кои што ние како тренери, оваа гарнитура тренери ги водиме,
ќе стигнат, ќе стасаат за некои си десетина години и тогаш ќе кажеме дали нешто добро сме работеле или не сме работеле. Нели ќе прифатиме и добро и лошо, пошто сите сме вловирани во тоа. Вака, значи, што можеме ние одма да смениме? Значи, можеме да го смениме такмичењето и можеме да направиме една само мала споредба ќе направам. Значи, например, натпревар Вардар и Академија Пандев одигра на неутрален терен со неутрален судија. Ја ви гарантирам дека ќе биде 10 пати поквалитетен отколку натпревар Вардар Академија Пандев одигран во Скопје и Пандев Академија, тачно, Вардар одигран во Струмица. Со самото, видете само колку бараме малце, значи. Значи тоа би бил или некој турнирски систем што ќе се одигра надворот од овакво на некој неутрален терен со нормално судија прволигашки, иначе ние сакали или не, рак рана се судиите во младински фудбал. Значи голем проблем каде што една плјада на клубови излегуваат со соопштенија, не им се вредлува апсолутно. Ево право Пандев, Академија Пандев кога вели во Ренова дека за едно полувреме се досурани погрешно, па за секој неуспех или пораз да бараме алиби во арбитри. Али тачно, меѓутоа не може за едно полувреме Злате да се свирнат 2 пенала и 2 црвени картона. Па знаејќи како се ситуациите, пак ќе кажам, во клубскиот, пак ќе кажам во клубскиот многу битен збор, младински фудбал, апсолутно вие не можете да ме убедите дека тоа не било на криминален начин. Би се надорзал на ова дека сега не знам, ова слушам нешто, не слушам, нели? Меѓутоа проблеми со судење има уште од пред 10 години. Јас кога сум бил исто, да не именувам сега клубови и градови, значи се судело катастрофално. И сега не знам, ова можеби не е ништо ново, а можеби е нешто ново, пошто он кажува дека има повеќе работи кои што не се баш како што треба и нормално дека треба нешто да се смени. Втора година е биран за најдобар младински, да каже дека може да збори. Судиите значи не помагале лани прекладени суди ни никој. Се согласивме и дека македонските младински репрезентации, посебно таа до 17 и до 19 години, имаат резултати кои одскокнуваат. Ги победивме Србија, игравме нерешено со Италија. Доаѓаме ли до степен кога можеме ние рамноправно да се бориме со тие фудбалски велесили од типот на Франција, Италија, Англија? Знаеме дека една од селекциите ќе игра во таква силна група во квалификациите за елитна фаза. Некако премногу се врзуваме за резултатите на овие млади категории. Сепак мислам дека треба повеќе да размислуваме како ќе ствараме играчи, односно да ги учиме да играат отколку да бркаме резултати. Општо зборувам сега за помладите категории во клубовите и кај нас во федерацијата. Ова е затоа што вие сте во група со Италија и со Србија? Не е ова никакво алиби или нешто да барам оправдување. Значи јас сум на U14 со 2000-те во таа група. Сакам да кажам дека ние стануваме конкурентни, меѓутоа повеќе треба да обрнеме внимание на работата, посебно со помладите категории, затоа што нас не се случува да во федерацијата, односно во репрезентациите, доаѓаат играчи кои што не се доволно обучени. Не викам дека е тоа Вардар ни дава некогаш многу подобри играчи од другите, меѓутоа повеќе треба да се насочиме кон децата од 7 до 12 години, да стекнат основна обука за да може да се спроведе било каква програма. Дали ќе биде тоа на УЕФА, дали ќе биде некоја што ја работи Вардар или некоја трета, воопшто не е важно. Тоа веќе не е до децата, затоа што на 7 години не разбираат баш многу во тој дел, туку е до тренерите и до проблемот е во обуката, да. Коле? Па, ја како гледам на би се согласил со Марио ова што го кажува. Ја пред да дојдам во Вардар, значи при разговор со директорите тамошни, значи јас обеќав, ајде да речеме јас обеќав. Меѓутоа јас сам ќе си отидам од Вардар после 4 до 5 години ако мој играч не заигра за Вардар. Не мој. Значи одреден дел од мојата кариера тренерска, тоест негова играчка поминал под моја палка. Ако не го направиме тоа и ако во наредниот јас сам ќе си отидам. И ако 4-5 години нема во овој центар на Вардар кој вреди 2-3 милиони евра направен, ако не се продуцира 1 до 2 играчи стандардни на Вардар кои ќе вредат на пазарот одредена цена, сигурно дека и тренерот има улога поради тоа и
ќе се поздравиме и ќе си отидеме. Значи јас така гледам на оваа работа. А сметате дека во Македонија постојат доволно едуцирани тренери за работа со млади категории, бидејќи од 7 до 12 години е таа критична граница или се занимава или продолжува со фудбал или не? Тоа е најтешкиот можеби период од развојот кој еден играч може треба да го помине, кога ќе го помине тоа можеби и треба многу коцки да се сложат за да стане фудбалер. Меѓутоа јас сум поише за квалитет, не за квантитет. Јас сум поише ако треба една генерација нека брои и помалци играчи. Нека брои 14, не поише од 16. Само квалитетот може да израсне да даде добар играч. Не може екипа гломазна од 22, 4, 6 играчи од кои и она малце квалитет што го има. Тогаш вие сте профил за работа во фудбалска академија, а не во клуб каде што има повеќе од стотина деца во една генерација. Добро, можеби моментално поишеме цена на други места отколку во федерацијата. Војоч? Не би рекол дека не те се нема во федерацијата, не знам зашто така размислиш. Немој да збориш за сите во множина. Па квалитетот на работата е многу важен. Меѓутоа зависи од условите за работа и мислам дека се голем проблем финансиите. Затоа што платите на тренерите се премногу скромни и нормално заради екзистенција најверојатно секој тренер бара уште некоја работа за да може да преживее, а не 100% може би фокусиран на почеток, како да кажам, повеќе ентузијасти кога ќе положат лиценца, тргнуваат 100% се даваат првите 2-3 години и после почнуваат да се разочаруваат и тука некаде застанува све. Ама со создавањето Не зборам за сите, меѓутоа повеќето така функционира. Со создавањето пред се на овие инфраструктурни услови, тоа значи дека сме дојдени до степен каде што мора да создаваме бидејќи ова мора да го исплатиме. Апсолутно. Апсолутно мора притисок има. Притисок тоа е нормален притисок. Значи ние допред 20 дена ја тренирав на игралиште на Ке и на Локомотива. Меѓутоа сега притисокот е зголемен. Јас самиот го чувствувам, не треба никој на мене да ми каже дека во наредните 4-5 години ќе ме седнат на маса и ќе ми речат Колев, што направи ти? Дај да видиме. До каде сме? Нема ни еден играч во Вардар. Цело време си тренер помеѓу кадети и помеѓу младинци баш во таа група. Ја нема да дочекам таков состанок. Јас сам ќе си отидам ако не видам играч на Вардар во наредните 4 до 5 години излезен од школата. И тоа стандарден. Ќе добиете поголема почит од клубот ако тренирате по возрастна категорија на деца? Значи Или тоа се клубски релации? Па знаејќи ме, например, сигурно знаејќи ми ја прошлоста во генерацијата, секогаш сум тренирал горни генерации. Најверојатно проценил некој дека треба да бидам таму каде што сум сега, сигурно од врвот на клубот и пак ќе кажам бидејќи во спротивно ќе создадете друг Дарко Панчев многу побрзо. Знаете, големо име спомнав како репер дека ќе излезе, значи али сигурно дека од овој центар ќе излезе. Јас се надевам со секоја чест и почит према другите центри фудбалски, посебно Струмичкиот регион каде што дава исто големи таленти. Мислам дека во моментот Вардар предњачи со... Ако ништо друго, за некое време ќе рече Колев и остана жив. Јас би сакал да кажам дека треба да оставиме малце повеќе време од тие 5 години што ги кажа Колев. Исто така овде затоа и напоменав дека од 2003 мислам дека ќе бидеме веќе на правиот пат, односно дека ќе работиме нормално како што треба и спомна 5, јас мислам дека се повеќе од 5, дека се барем 10 за да почнат да надоаѓаат по 2-3 деца од секоја генерација, дај Боже да биде така во Вардар. Ерменија, Белорусија и Грузија доаѓаат на гости во Македонија. Да се вратам на ова, пошто не довршивме од почетокот на прашањето. У19 влегува како фаворит во конкуренција во својата група, затоа што е влезена меѓу првите 27 земји. Поради бодовите што претходно ги освои 95-та генерација, 96-та и 94-та, значи последните 3 години се рачунаат, со тие бодови влеговме како фаворити. Влечени сме во првите две, а аутсайдери се Ирска и Словачка, мислам, пошто Словачка има послаб рейтинг во таа возраст. По мене и тоа е дел од успех.
точно ние не сме влегле во овие неколку години во елитна рунда, меѓутоа сме имале шанси, да не се навраќам сега да повторувам работи кои што се случуваат во младинскиот фудбал, меѓутоа сметам дека нешто нереално се случуваше и со 95 и со 96-та. Се надам дека сте упатени во однос на противниците кои што ги имавме кога игра меѓу себе и имавме големи шанси да влеземе во таа елитна рунда, а за разлика од порано јас имав чест да бидам со 91 и 92 кога беа U17 на 2 квалификации како асистент тренер. И претходно сум прател квалификации кога се играле во Македонија. Значи, ако тогаш сме издржувале да играме едно полувреме или 50-60 минути, сега веќе почнуваме да се носиме до тие 85-90 минути, можеби не во однос на тактика и техника, меѓутоа барем физички или нешто мрдаме према напред. Сега со време, затоа викам 2 и 3, да сме живи и здрави, се надевам дека ќе доживееме, небитно дали ќе бидеме во клубови или надвор од фудбалот, да тие генерации од 2003 нагоре, па дај Боже да не однесат и на некое големо такмичење како што е Европско или Светско првенство. Голем знак на разпознавање ќе има и на турнирот кој што ќе го организираме меѓу фудбалските академии. Белорусија, Арменија и Грузија ќе бидат противници, бидејќи тие се земјите, федерациите кои влегоа во програмата на УЕФА. Ќе видиме дали ќе биде така. Малку се тие академии во предност, бидејќи составени се од репрезентативци од целата земја, поединечно нивна, а додека ние функционираме само со деца од Скопје и ние тренираме 4 пати неделно, додека они се заедно, значи цела недела, учат заедно, играат првенство заедно во генерација постара. И тука се во предност, бидејќи ние на тие 4 тренинга ги немаме константно децата, затоа што, например, на Вардар му треба за X пријателски надпревар или не знам што, па едни доаѓаат вторник, едни доаѓаат средни, четврток. Јас од самиот почеток имам само 2 тренинга со комплетната екипа што ми е во академија. Значи, малку ни е отежното, од следната година, кога ќе се реши со проблемот околу сместувањето на децата, значи 2003 и 2002, тие ќе се бидат константно заедно и дури тогаш ќе можеме да го видиме правиот бенефит од работата во академијата во Фудбалската федерација. Колев, ви посакувам успех на финалните надпревари од Купот на Македонија. Вардар во 3 конкуренции се бори за трофеот и можеби хет-трик на манифестацијата најдобри во македонскиот фудбал, кога е во прашање категоријата тренер во младински фудбал. Кога сме више на ова прашање, Злате, сакам да кажам дека тоа, да, секако голема сатисфакција за мене, 2 пати најдобар тренер, на добар пат со финалињата да биде, ќе видиме како тоа ќе се одвива во наредна недела. Меѓутоа, пак ќе кажам, по мене, ја ќе бидам најсреќен кога играч кој барем малце сум бил тренер за игра во моментот за Вардар стандардно. Тоа ќе биде голема добивка за цел клуб. Ви благодарам што бевте гости во Куќа на фудбалот. Се надевам дека на ваков начин ќе придонесеме сите да ја сватат својата обврска кога е во прашање нашиот младински фудбал и ќе гледаме критички кон позитивното, бидејќи само на таков начин можеме да одиме напред. Благодарам. Ви благодарам што ја гледавте Куќа на фудбалот. Само 4 погодоци на 5 надпревари од 26-тото коло во втората македонска фудбалска лига. Македонија Евромилк 1-0, Велазарими Тетекс 1-0, Скопје победа 1-0, Љубанци Пелистер без голови и Кожув Гостивар 0-1. Македонија Ѓорче Петров по пауза од 2 години се враќа во првата фудбалска лига, екс-шампионот и поранешниот освојувач на Купот на Македонија. Во дуелот против Евромилк славеа со 1-0 и поразот на Тетекс во Кичево значи дека Македонија Ѓорче Петров се враќа во првата фудбалска лига. 75-та минута беше клучна за резултатот на овој надпревар. Мешаница пред голот на гостинскиот тим. Джангаровски шутираше, еден фудбалер со рака ја удри топката, Маријан Стојановски без никакво двумење покажа на белата точка. И како што е ред, одговорноста ја презеде најискусниот Бобан Јанчевски, кој во игра влезе само 8 минути претходно и без никаков проблем
реализираше за водство, а потоа се покажи за победа и 3 бода доволни за прва лига на Македонија. Ѓорче Петров по пауза од 2 години, екс-шампионот се враќа во елитната македонска конкуренција. Мирно прво и тензично второ полувреме, на крајот големи 3 бода, голема победа за тимот на Македонија Ѓорче Петров, голема радост по остварениот пласман во првата фудбалска лига. Триумф на Велазе Рими на разделбата со своите навивачи против Тетекс од 1-0. Екипата на Велазе Рими со триумф се раздели од своите навивачи. Со оваа победа на своите фанови им овозможи до година на својот стадион да го следат второлигашкиот фудбал. Кичевци славеа со 1-0 и тоа со голот на Агрон Зекири во 62-та минута. Инаку мечот во Кичево немаше многу шанси за гол на двете страни. Малку беа можностите од кои можеа да се затресат противничките мрежи. Во првото полувреме за одбележување ударот на Божиновски во 27-та минута од околу 20 на метри. Домакините возвратија во 40-та минута кога Сулиман одлично шутираше, но Димовски не дозволи да биде изненаден. Во 62-та минута преку Агрон Зекири имаше убаво двојно проигрување со Османи, пошто Зекири ја смести топката во мрежата од голот на Тетекс за победа на Велазе Рими од 1-0, 3 бода со кои го остварија зацртаното, а тоа значи дека и до година ќе бидат дел од оваа конкуренција. Еве 62-та минута на стадионот на Велазе Рими и победата од 1-0 против Тетекс. Во дуел во кој веќе беше промовиран новиот прволигаш, Прилепска победа, немаше некоја посебна мотивација. Скопје победа, тимот на Скопје на свој терен успеа да обезбеди минимална победа од 1-0 и на тој начин да освои 3 бода. Спасоносни сезонава за тимот од стадионот Железарница. Благодарение и на ремито на Евромилк, што значи дека и следната сезона стандардно ќе ги гледаме во втората лига. Стрелец на единствениот гол на мечот беше искусниот Никола Трипуновски, кој погоди од пенал во 51-та минута. Еве го моментот кога беше досудена оправдано најстрога казна. Ивановски играше со рака во сопствениот казнен простор. Никола Трипуновски успеа да го реализира пеналот и да му донесе победа на Скопје против Прилепска, победа од 1-0. Победа ќе биде дел од елитната конкуренција идната сезона. Во минатото коло на домашен терен пред 10.000 гледачи го прославија враќањето во елитната конкуренција. Љубанци Пелистер без голови 0-0. Бод за тимот на Љубанци, бод за битолскиот второлигаш. Уште во првата минута се тресеше дирек од пречката на Љубанци. Лошо исфрлање на топката од домашниот стопар Пандев, но среќата беше на страната на тимот на Љубанци. Потоа Хаджија во 15-та минута во дирекот на Пашовски, додека во вториот дел кон крајот Брњарчевски од 20 на метри ја погоди пречката. Тоа беа најфудбалските моменти од надпреварот Љубанци Пелистер, кој заврши без погодоци 0-0 на стадионот Борис Трајковски во населбата Маџари. Пелистер е на 6-то место, Љубанци е на 7-та позиција. Двата тима одиграа без погодоци во 26-то коло. Кожув Гостивар 0-1, екипата на Гостивар славеше на гостувањето кај Кожув со 1-0, но тој триумф е залуден за Гостивар. Средбата беше решена по 10 на минути од второто полувреме. Од прекин, поточно од корнер, ударот од аголот го изведе Алтин Лога, на втор дирек убаво реагираше Маријан Билбиловски и со глава ја испрати топката во мрежата на домашните за 1-0. Иако пред последното коло Гостивар заостанува достижни 3 бодови за Евромилк, сепак Гостивар никако не може да бидат пред тимот на Евромилк, затоа што сините имаат подобри резултати во меѓусебните надпревари.
Победа е на првото место, 44 бода пред Македонија Ѓорче Петров. Двата тима обезбедија пласман во првата лига идната сезона. Следуваат Тетекс, Велазерими, Скопје Пелистер, Љубанци, Евромилк, Гостивар и последен е тимот на Кожур. Во првата лига Брегалница Работнички без погодоци, Вардар Шкупи 2-0, титула за Вардар, Шкендија Силекс 3-0, Металург Младост 4-0 и Ренова Хоризонт 1-0. Во надпреварот имаше големо значење. Сега одиме со надпреварот Работнички Брегалница, кој се одигра на стадионот Никола Мантов во Кочани. Според играта и според се она што се случуваше на теренот на мечот во Кочани меѓу Брегалница и Работнички, нерешениот резултат е најправеден. Во првиот дел Работнички беше екипата која што ја имаше иницијативата, меѓутоа голманот на Брегалница Павлов имаше добра процена, посебно во 39-та минута кога Суат Цахити беше во одлична позиција да постигне погодок, имаше одлична интервенција на Павлов. Во второто полувреме Брегалница направи 3 замени со цел да биде поофанзивна, но првата шанса во 55-та минута не ја искористија повторно гостинските фудбалери. Алти Пармаковски, Брегалница имаше најдобра шанса во 65-та минута кога Ристевски со глава не успеа да постигне погодок и на 10 минути пред крајот кога Темелков се обиде, но реагираше Шишковски, голманот на Работнички, на извонреден начин. На крајот Брегалница Работнички 0-0. Фудбалерите на Вардар со триумфот над Шкупио 2-0 ја освоија 10-та јубилејна титула, тоа што досега не му успеа на ниту еден македонски клуб. Еве го прави составот предводен од Гоце Седловски. Четврта титула за Вардар во последните 5 години. Против Шкупи на стадионот во Пробиштип ја прославија со своите навивачи јубилејната 10-та титула. Надпреварот беше речен во второто полувреме. Претходно во ведниот дел два пати погодија пречка фудбалерите на Вардар. Ова е голот на Грнчаров на додавање од Хамбарџумјан. Еве го уште еднаш моментот кога Хамбарџумјан додаде до Бобан Грнчаров, дефанзивецот погоди за 1-0. По релативно мирен период од 20 на минути, вардарци го решија мечот во финишот од надпреварот. Фелипе асистираше до Хамбарџумјан, овој од 15 на метри ја погоди мрежата за големо славие на трибините на стадионот во Пробиштип. Остатокот од мечот не донесе возбудувања. Вардар е старонов шампион, на еден круг до крајот од првата лига ја прослави титулата во Пробиштип по победата од 2-0 против големиот градски ривал тимот на Шкупи. Шкендија со 3-0 во Гостивар успеа да победи против Силекс во последната средба како домакин во шампионатот. Шкендија беше доминантна и во целост го надигра тимот од Кратово. Се играше 17-та минута кога топката дојде до Нилдо Виктор Јуфо, нешто повеќе од 35 метри од голот на Силекс, и кога сите помислија дека ќе додава, Јуфо се реши да шутира и испрати вистинска бомба под пречката на голманот Митровиќ за 1-0 предност за Шкендија. Прекрасен погодок на Јуфо. Шкендија и покрај водството не престана со нападите. Жуниор во 32-та минута, Ибраими 4 минути подоцна и повторно Ибраими не успеа да искориста шанса за 2-0 да зголемат, но тоа се случи на почетокот на второто полувреме на асистенција на Туцули. Положани погоди за 2-0. Единствената шанса Силекс не ја искористи преку Билјали на средината од второто полувреме. Неговиот удар со глава за малку заврши покрај левиот директ на голот на Марко Јовановски, а во 76-та минута Ферхан Хасани беше во одлична позиција да зголеми на 3-0, не успеа во својот прв обид, но Ферхан Хасани не греши два пати. Во следната минута, во 78-та, ја заврши акцијата на Шкендија со погодок. Ова беше негов прв погодок по враќањето од повредата. Буба Хасани, еден од најдобрите фудбалери во македонскиот шампионат, за потврда на победата на Шкендија
против Силекс со 3-0. На стадионот Борис Трајковски, во дуел на две екипи кои идната сезона ќе играат во понизок ранг, Металург со 4-0 го победи тимот на Младост Царев двор. Во 9-та, во 12-та, во 31-та и во 58-та минута беа постигнати головите, победа за младиот состав на Металург. Во 9-та минута Шоповски во празно го проигра Стојановски, кој нафрли во петерецот, а таму Наумовски донесе водство за Металургот 1-0. Еве го моментот од 9-та минута, кога Металург го отвори резултатот на Борис Трајковски во населбата Маџари против Младост. Само 3 минути подоцна беше изведен корнер од десната страна. Лескаровски с удар со глава го погоди дирекот, но топката ја мина гол линијата и веќе е 2-0 за Металург против Младост Царев двор. Ова е моментот. (3-0) беше предноста за Металург на полувремето во 31-та минута. Нафрлена топка од Стојановски на 5 метри помеѓу два одбранбени фудбалери на Младост. Со глава Додев погодува за 3-0. Во второто полувреме Металург погоди уште еднаш во 58-та минута. Во мрежата на Апостоловски шутираше Шоповски за 4-0. Ова е дуел на два тима кои испаѓаат од првата лига. Металург Младост Старев двор 4-0. Погодок вреден опстанок за Ренова против Хоризонт Турново. Екипата на Ренова постигна само еден гол на надпреварот против Хоризонт Турново, но тоа за нив беше златен, затоа што има возможува да го прескокнат својот противник на табелата и тоа им обезбедува, речи си, сигурен опстанок во првата македонска лига. Стрелец на тој погодок беше Емран Рамадани, фудбалер кој во текот на оваа сезона имаше големи проблеми со повредите, но во финишот се наметна како еден од најважните фудбалери на Ренова. Го искористи вниманието на гостинската одбрана и со глава го реализираше центаршутот од Демир Имери. Ремзи Фајк Селмани во 79-та минута промаши чиста шанса од само 3-4 метри, но на крајот Ренова успеа да слави победа од 1-0, да освои 3 бода и да биде пред Хоризонт Турново на табелата во првата фудбалска лига. Голема радост за фудбалерите на Ренова. Еве го изгледот на табелата. Вардар ја освои титулата пред Шкендија. Следуваат Силекс, Работнички, Шкупи и Брегалница, тимовите кои беа во плей-офот, и од 7-то до 10-то место Ренова, Хоризонт Турново, Младост и Металург. Младост и Металург идната година ќе бидат во втората фудбалска лига. Сите надпревари од втората и првата фудбалска лига следете ги во живо на tv.ffm.mk. Ви благодарам што и вечерва бевте во Куќа на фудбалот.